Од умот се истрадаме. Така барем велат оние кои веќе стари се. И времето телото им го изгризало, ама умот им добил на тежина, чунки мудроста и младоста рака под рака не одат. Од умот се истрадаме. Оти тој кога свој пат ќе фати, оди и застани го да те видам. Си тера онаму каде што наместил, во спомени тешки, во болки кои си мислел оти дамнешни се, а само си ги закопал во себе. Од умот се истрадаме. Од памтивек така било и не оти нешто ќе се смени, оти човек памети само кратко, а марното брзо го заборава. Затоа како кандилце во себе пламенот на неубавото го чува. Од умот се истрадаме, од тоа кој што ни рекол и што за нас помислил. Та јадови на душа си клаваме за луѓе кои луѓе не се, за дела од кои треба да се срамат и пред себе глава да сведнат. Од умот. Од него секој од нас боледува, како да не сме научиле низ годините оти испастрен треба да ни е, како во кутивче украсен ставен, како градина во која плевел не смее, ниту пак арно е да израсне. Од умот се истрадаме. Та се мислам и размислувам како узди да му ставам или барем едно ситце густо наредено да ми поминат само мисли светли, од кои виделово ќе ми се разбистри, и сето она што како талог ќе остане црно и мачно, кое снага ми уморува, да го џиткосам некаде или в земја да го закопам. Умот, ето од него се истрадаме, ама и од него здравееме кога тешки денови идат. Оти од него се умира и од него се живее. Само ако човек знае, само ако човек умее, со умот пријател да си биде.